Корените на гранчарството во Ресен и Преспа може да се следат од античкиот, византискиот и поствизантискиот период. Еден од најразвиените занаети кон крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век било гранчарството во Преспа. Така како континуитет на тоа, во раните 70-ти години на минатиот век започна со работа Ресенската керамичка колонија. Таа е формирана 1973 година како општо југословенска манифестација. Сесиите на Ресенската керамичка колонија се одржуваат во ателието кое е сместено во туристичката населба во Тешево. Секоја година од 1 до 20 август. Ние покануваме по 7-8 автори и сите дела што се изработуваат остануваат како трајна сопственост на галеријата на современа керамика. Јас сум Мите Ноневски, дипломиран професор по историја на уметност, по звање виш кустос. Колонијата ја водам веќе 35 години и секое дело што е создадено тука представува и дел од мене затоа што цело време представувам додека се создаваат делата во ателието на колонијата. Зградата Сарај е градена од Нијази Беј, тој бил еден од водачите на Младотурската револуција. Градена е од 1905 до 1912. Тој е неокласицизам, а вакви објекти има во околината на Париз. Најсличен објект е еден замок во Фонтенебло. Најважна работа овде што треба да се види е галеријава на современа керамика и една од најбогатите со автори и дела во светот. Така да туристите кои доаѓаат да ја поседат галеријата се изненадени како едно мало место како Ресен да има толку богата збирка. Во изминатите години ние гости како посетители во галеријата имаме скоро од сите континенти. Колонијата 2000 година стана членка на Академијата за керамика при УНЕСКО со седиште во Женева. Нас не третираат како професионални асоциации. Има само 9 од целиот свет, меѓу нив и Ресенската керамичка колонија. За мене најголемата изложба е направена во Атина 2002 година. Тоа беше крстено како културна олимпијада и тога се направи меѓу другото, меѓу бројните изложби и изложба на балканска изложба на современа керамика, каде од сите земји беа застапени по тројца автори. Сега фондот е недека над 1000 експонати, а овде се изложени околу 450, секој автор е застапен со едно или повеќе дела. Досега учествувале над 250 уметници од целиот свет, недалеку снимале од Аљаска, од Холандските Антили, Нов Зеланд, Кореја, Америка и сите европски земји. Делата од Ресенската керамичка колонија се презентирани на бројни изложби во земјава и во странство. Голем број на пријатели, познаници по светот сум ги стекнал баш преку Ресенската керамичка колонија и тие пријатели ми остануваат за век. Така да секое патување кај нив тоа е радост и за мене и за нив. Самиот процес на изработка на уметничко дело имаме прво моделирање. Потоа имаме прво печење. Тоа е до 600 степени, таа уметниците го викаат бисквит, да не остане никаква влага во самиот стреп и тоа оди многу пополека. И после оди на глазирање или боење на уметничкото дело и оди на второ печење према издржувањето на точка на топење на глазурите. Глазурите имаат точка на топење од 800 до 1200 степени. Значи, мора да се постигне температурата. Ако не се постигне температурата, бојата ќе се брише како прашина. Една од важните работи за керамиката е изработка на македонски сувенири. Сувенирот треба да ги задржи трите елементи, да биде едноставен, препознатлив и ефтин, така да секој турист кој ќе го посети Ресен за малку пари да понесе едно богатство, зашто подарокот или сувенирот не може да се мери колку е скап, колку е драг. Тоа е најважната поента за еден сувенир.
Во керамиката ги има сите ликовни дисциплини. Тука имате и скулптура, и графика, и сликарство. Со одржување курсеви за керамика, мислам дека доста млади деца, млади ученици би се определили и како професија во иднина да му стане современата керамика. Многу малци имаме сега млади керамичари, за разлика од пред 50 години или пред 30 години, кога почна со работа на керамичката колонија. Тогаш имавме не дека 5-16 врни керамичари кои беа меѓу водечките уметници керамичари во бивша Југославија. За жалост сега се помалку и помалку имаме и многу малку деца се запишуваат на одсекот за керамика во средното уметничко училиште. Јас мислам дека се е во образованието. Треба да имаме ние квалитетни уметници кои ќе работат со деца кои ја сакаат керамиката, ја сакаат уметноста и своите знаење да го донесат тука, да работат тука, да прават изложби, да учествуваат на колонии и да представуваат современата маќедонска керамика.